в нормални политички околности, со нормален политички амбиент, без политичка криза, Македонија има потенцијал да расте меѓу 4 и 5% во моментов, кога останатите земји растат со само 1%, некаде во Европа и под 1% е тој раст. Значи, Република Македонија покажа дека може да остварува резултати и во услови кога во другите земји се намалуваше стапката на раст или беше негативна или ниска, Македонија остваруваше стапка на раст од 3-3,5% и нагоре. Во кога во другите земји се зголемуваше невработеноста, во Република Македонија таа се намали. Извозот растеше кај нас и расте, се уште расте. И добро е што странските компании ја разбираат оваа ситуација и парем според она што го имавме како дискусија со нив, нема прекумерна загриженост, но нормално, како и секој што вложил пари, и тие очекуваат во иднина да заврши оваа криза и да се продолжи со политиките на стабилност и на сигурност во делот на економијата и во вкупниот обществен амбиент.